Во организација на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ, синоќа во Куманово се одржа ораторска вечер насловена Гоце Делчев. Младите пред присутните и комисијата настапија со пораки за промени и подобра иднина. Првото место го освои Тамара Митковска од Скопје. Претседателот на УМС на ВМРО-ДПМНЕ истакна дека во континуитет организираат ораторски вечери и различни обуки за комуникациски вештини и говорништво за младите. Причината за тоа е што како политички активисти, токму говорништвото е една од главните алатки со која ние се бориме, а особено како млади луѓе и ние како организација која што цело време ги повикува младите луѓе да бидат гласни, да бидат будни, сметаме дека токму овие обуки можат и да им помогнат и на нив, но и на нас како организација, со цел нашите млади луѓе да имаат поголеми способности за убедување на својата публика и секако поголеми способности за испраќање на оние пораки кои што ние сакаме да им ги испратиме на младите луѓе. Тој истакна дека како Унија на млади сили се најголемиот политички подмладок во државата и најсилна младинска организација, но нагласи дека младите можат да бидат уште поактивни, побудно да ги следат состојбите во општеството.